Телекомуникацискиот оператор One донираше противпожарна опрема за потребите на противпожарната единица на општина Тетово. Донацијата има за цел дополнување и обнова на постоечката и застарена опрема, подобрување на условите за работа на единицата во случај на пожар или друг тип на елементарни непогоди. Донацијата на градоначалничката на Тетово ја предаде главниот извршен директор на One, Цирил Кафол. One je kompanija koja želi vraćati zajednici u kojoj jeste. Naši dragi prijatelji iz Tetova i opštine, i kao korisnik i kao prijatelj je nešto što želimo podupreti sve te, da kažem, aktivnosti koje su potrebne i opštini i, da kažem, građanima. Mi smo, da kažem, nije ni prva ni zadnja naša donacija, mi ćemo gledati da vraćamo što više zajednici u kojoj se nalazimo i korisnicima i ja se nadam da će kolege iz protivpožarne jedinice, da neće koristiti tu opremu, pošto to nije lepo, ali ako zatreba, želimo biti korisni. Градоначалничката на општина Тетово, Теута Арифи, благодарна за донацијата. Имам големо задоволство денеска што и го пречекав генералниот директор на компанијата One, со поддршката на противпожарната бригада. Како што веќе знаете, сте биле присатни и информирани, значи, ние како општина апсолутно оваа година сме инсистирале на поголема и подобра екипираност на оваа противпожарна бригада и сакам да ја користам приликата да се заблагодарам на компанијата One, која покажува одговорност општествена со донирање, значи, на конкретни средства за противпожарната бригада, што мислам дека ќе се користат за добробитта и за сигурноста на граѓаните. Лифт столица за транспорт по скали, огноотпорни ќебиња, комплети за реанимација се само дел од донираната опрема. Значи, денеска од опремата што сме ја добиле од компанијата како донација од компанијата One, значи, се состои од едно специјална колица, да речеме, за извлекување на жртви при пожари у затворени простории. Значи, имаме добиено лестви, значи, носилки со други средства што помагат при извлекувањето на жртвите од затворени простории, опет ќе кажам, и тие се користат и од сообраќајки, кај што ние ги употребуваме на професионален начин за да ги извлечеме жртвите при сообраќајки. Но имаме добиено и ќебиња, значи, тие ќебиња се користат за извлекување на жртвите при пожари од затворените простории. Бидејќи ние како професионални пожарникари, ние сме обезбедени, значи, со заштитна опрема, но жртвите не се. Ги користиме тие ќебињата за да ги извлечеме надвор жртвите. Имаме и добиено и маски, специјални маски, значи, исто така за извлекување на жртвите. Значи, ова донација и ред други работи, ова донација што сме ја добиле денеска, значи, е специјална само за извлекување на жртви од запалени простори и висококатници, да речеме, еве, кај што реков, колицата се употребува, значи, може да се употребува и за носење, извлекување на жртвата и преку скали. Секоја донација за противпожарните екипи е добредојдена, сѐ со цел во иднина да ја зголемат ефикасноста на противпожарната единица на општина Тетово.